Нали? Он ще пише Свеленград. Значи се викал Свети град. Свети град порано века имал това направено нека техника, що се дал све со улични даже. Не улични ламби, ама него с некои си планинични даже така направено. Дал стално света нещо. Било све. Света. Да, света, све се гледало. От светло било. Е, сега дали. Кавето се гледало от Дебър, дори. Това се каже вънат, навечер. Мочи. Надо се не каже вънат. Ага. А тук царувала една царица тогаш. Пет османите, кажувам. Така, византийско. Какво ще ни кажува? Така, така, така. Пет османите, така. Това. И... Царица кое? Не знае, не знае. Царица, не. Да, ние на турски царличе викаме, царличе, царица. Да, да, исто. Да. Това, што слушнах, не? И за другото вече, ако знае татка му, аз дека тук, тук е. Татка му от... Да, Ататурк. Па и не ли роден не тука? Не, сам е неден. Или у Битоло е роден? Роден не, во Солун. Во Солун е роден? А, до Солун. Да. Татка му тука е роден в Кодаджик. Например, ти дошли от Конја. Нимите мислам, пет дошли от Конја во Кодаджик. После татка му се сели во Солун за работа. Мислам, како и денеска на Италија. Така, така. Там вози во Солун, па таму саѓа. А, тук е после. Ама мислам, от тука е потребото. Ја мислев, да, ја мислев, тука е родното место. А, не, татка му тука е роден, ама за него. Так познаваме ние. И ова е најоткажан, например. Достатка му. Немаме, не едотме баш точно тие документи, што ги бараме ние. Се уште. Так. Се чувахме. Не, па преданијата се најбитни. Е, да. Најоткажан, нека тоа татка му от тука е. От се уште нема направено ништо, мислам. Само темелите ми се френуќи тоа, ама ќе се направи. Така се чекува, да се направи тоа. Бидејќи Ѓорѓи Иванов е сезон на Македонија и на Турција, направи ја споведба со Абдладјун, нека ќе направат така. Да, слушна се, тоа е направи. И тоа е. За друго да сам... Не, едно кажено тоа е. А други, освен ова место, друго нешто такви, као стари градби, Темелчиња? Стари Темелчиња... Сеќи го знаешам така нешто. Ја видов на Google тоа, Google Earth. На вакви некој брденце имаше као сликал некој од вас и го закачил као не на Карпава, него на страна, ама би требало да е онде. После му овие брда е вака како... Да. Е, па ќе идеме, таму ќе видим. Да, да, и сега за друго не знам. Предание некој е шо врзано, старо. Јас нема да знам, ќе одлажам се, не знам, не е погрешно. Тоа што знаеш, што слушна, мислам,